корт на Европските игри во Баку, деталите ги има колегата Горан Стерев. Од четирите денешни настапи на македонските спортисти на Европските игри во Баку, највреден е резултатот на плиочот Лјупчо Ангеловски. 18-годишниот Ангеловски постави нов македонски рекорд на 50 метри грно, истривувајќи 28-15, што е за 3 стотинки побрзо од претходното најдобро време на Гораш Чепишевски. Сепак, со овој резултат, Ангеловски беше само 39-ти во конкуренција на 42 напреварувачи. Со неговата трка на 50 метри слободно, утре ќе заврши македонското учество на првите континентални спортски игри. 15-годишните Ана Марија Дамјановска и Јана Серафимовска немаа забележителни настапи. На 50 слободно, Дамјановска беше 55 од 58 пријачки, а Серафимовска остана последна 41 на 100 метри грмно. Нашата единствена представа